се работи за керамички садови кои што беа откриени на периферијата од тумулот број 1 на Коколофрит. Се работи за светилиште од крајот на бронзеното време пред нашата ера и почетокот на железното време, каде што под кружни конструкции на камења откривме поголеми концентрации на керамички садови, кои што најверојатно биле оставани тука како вотивни дарови во чест на вегетативниот култ кој што бил почитуван особено на Балканскиот полуостров во тоа време. Исто така имаме и керамички садови од периодот на раното бронзено време, тоа е третиот милениум пред наша ера. Се работи за уникатни примероци на садови кои што во овој регион ги нема, ги има во делот на Северна Македонија и Јужна Србија и делот Бугарија. Значи, овие се уникатни примероци кои што вредат да бидат реставрирани и да ја пополнат нашата праисториска збирка во музеот Теракота.